Долга, тешка и исцрпувачка ноќ во ургентниот центар. Возилата на итната помош пристига, носејќи тешко повредени патници од автобусот, а десетици лекари и медицински персонал забрзано ги примаа и ги подготвуваа за оперативни зафати. Пеколното темпо траеше до рано изутрина. Четири тима во четири сали за операции истовремено се обидуваа да ги спасат животите на повредените. Двајца повредени патници се уште се во критична состојба, а лекарите се борат за нивните животи. Едниот од нив денеска повторно ќе биде опериран во обид да се стабилизира неговата состојба. Најтешки се двајца пациенти кои што се во многу тешка и критична состојба. Тие се наоѓаат во интензивното лекување, вчера и двајцата се оперирани, веднаш е влезено во операциона сала и преземена оперативна интервенција за да се спасува нивниот живот. Тие се донесени во крајна тешка состојба, се уште се бориме за нив и правиме максимални напори, и конзервативни, и агресивни, оперативни, за да можеме да ги стабилизираме. Малку надеж кај докторите, но и јавноста внесува состојбата на 30-годишната гостиварчанка, бремена во петиот месец. Таа беше примена со тешки повреди на главата и рбетот, но лекарите успеа да стабилизираат нејзината состојба. Таа и нејзиниот плод се надвор од животна опасност. Веќе е стабилна со тешки повреди на кичмата, меѓутоа нема да има потреба и на главата нормално, меѓутоа нема да се третират оперативно. Според последните информации, имаме стабилна состојба и на плодот. Според последните информации, трудницата е веќе префрлена на клиниката за гинекологија и акушерство, каде лекарски тим ќе ја мониторира нејзината, но и состојбата на плодот. Вчера вечер во ургентниот центар беа донесени 8 на повредени патници, повеќето со тешки повреди и во критична состојба. Вечерта беше донесен уште еден повреден од градската болница, а утро овој патник кој бил хоспитализиран во Тетовската болница, но побарал да биде преместен во Скопје. Нивната здравствена состојба е стабилна и не се во животна опасност. Иначе сите други пациенти се сместени во клиниките, по кој што го сочинуваат клиниката на Туарилуц. Се работи за 8 пациенти кои што вчера ги примивме. Двајца патници од автобусот кои вчера беа примени во ургентниот центар, а кои имаа за среќа полесни повреди, утрово на нивно барање се пуштени на домашно лекување.